Поздрав до сите вас кои што не следите пред малите екрани и добре дојдовте во уште едно издание на нашата попладневна програма. Денес започнуваме нешто подоцна од вообичаениот термин. Се разбира заради пресконференцијата која што пред малку ја погледнавме, односно незиниот почеток. Се разбира за сите останати информации кои што во оваа прилика не ги проследивме, ќе бидете заедно со нас и во централното издание на вестите, каде што колегите од информативната редакција се разбира дека ќе ви ги пренесат соодветно сите важни информации посветени на стартот и организирањето на новата учебна година. А ние тука ќе започнеме и со темата што ја одбравме за денешното издание на Добар ден. Реков, темите поврзани со нашето здравје, верувам дека ни значат на сите, пред се соодветната едукација, знаењата кои што ќе не натераат подобро да се грижиме за сопственото здравје и секако советите околу оние моменти кога можеби на одреден начин ќе ни се наруши здравјето, што е на што треба да го превземеме. Тука се стручните лица кои што најдобро знаат да не посоветуваат и своето искуство практично да го пренесат на сите вас наши гледачи кои што не следите. Овој пат ќе зборуваме за еден проблем кој што верувам дека речиси секој од нас по некој пат, а има и такви кои што често го имаат. Главоболките или мигрената како такви постојат причини поради кои што се појавуваат, меѓутоа ние знаеме често и да погрешиме кога е во прашање начинот на кој што реагираме во таквите ситуации. Пак ќе кажам, тука се стручните лица кои што треба да пронедат соодветно решение за овие проблеми, меѓутоа и за да можеме соодветно да ги препознаеме и да реагираме, потребни ни се нивните мислења. Затоа и ќе зборуваме на оваа тема денеска, па време и да ви го представам мојот соговорник. Велам добри дојде во студиото за доктор Ванчо Ѓоргиев, кој што е специјалист по неврологија и дел од стручниот тим на Ачи Бадем Систина. Добре ни дојдовте во емисијата. Добро ве најдов. Пред се би сакал да ви се заблагодарам на поканата да учествувам во вашата емисија. Се надевам дека ќе успееме во ова време што го имаме да споделиме неколку важни и корисни информации за гледачите од темата на главоболките. Да, јас верувам дека ќе ги интересира оваа тема, реков, затоа што чест проблем, ако можам така да речеме, главоболката како таква, се соочуваме со главоболки во текот на секојдневието. Може ли да кажеме зошто е веројатно ова еден од најчестите проблеми што може да се јави со нашето? Да, секако, значи главоболките навистина се многу често присутни во општата популација. Одговор на ова прашање едноставно би бил заради тоа што листата на причини за главоболки е огромна. Значи, премногу долга листа. Дел од тие главоболки ги вбројуваме како посебни невролошки нарушувања, меѓутоа во дел од тие главоболки се само симптоми на некое друго заболување, а тие други заболувања се секако чести. Например, да земеме една инфекција која што е многу честа, може да во својата клиничка манифестација да се презентира со главоболка во рамки на еден така наречен инфективен синдром, кој што го викаме. Например, грип, корона сега која што е актуелна, значи во склоп на тој инфективен синдром се и главоболките. Така да многу други болести кои што како своја симптоматологија можат да си ја дадат главоболката. Затоа е таа толку честа. Статистиките, еве како една илустрација, зборуваат дека отприлика 50% од возрастните луѓе на годишно ниво во една година ќе почувствуваат главоболка, а дури 90% од луѓето и над 90% од луѓето во популацијата во некој момент ќе почувствуваат главоболка во својот живот. Така да, многу честа, верувам, позната на многу од гледачите на телевизијата. Да, и тука се разбира дека се отвараат прашањата како со сето тоа да се справиме. Пред да зборуваме малку подетално за различните типови и форми, пред се сметате ли вие лично дека со начинот на кој што живееме, степенот колку сме свесни, колку одговорно се однесуваме према здравјето, она што го кажа во најавата, можеме да влијаеме превентивно, односно да ја смениме таа слика, особено ако често пати во текот на неделата, месецот, годината имаме главоболки. Да. Значи, да, делумно за дел од главоболките важи тоа, каде што ние навистина можеме да влијаеме да не се појавуваат, меѓутоа во дел од главоболките
немаме толку силно влијание, значи затоа што дел од нив се поврзани со генетиката. Значи имаме индивидуи кои што си носат одредени генетски предиспозиции за појава на одредени типови на главоболки и тука можеме да влијаеме со известни корекции во животниот стил, во начинот на исхраната, начинот на справување со стресот, со физичка активност, избегнување на изложеност кон некои штетни агенции, алкохол, користење на стимулативни средства. Тука сигурно ние можеме да влијаеме да ја намалиме честотата на главоболките, меѓутоа и не комплетно кога една индивидуа е предиспонирана кон појавата на тие типови на главоболки. Се разбира, секој еден од нас знае да почувствува главоболка и тоа различен тип на главоболка. Сега да позборуваме колку тоа кажува, зашто станува збор. Најпросто некој ќе се пожали дека напред го боли главата, некој дека одзади чувствува некоја тежина и болка и така натаму. Сега има ли тоа врска со самата поделба стручна на различните типови главоболка? Значи секако карактеристиките на главоболката нам ни се значени лекарите, за да можеме да првин да ја оквалификуваме, да ја идентификуваме и потоа значи во склоп со евентуално други симптоми на кои што би се жалел пациентот, да успееме да ја класифицираме во една категорија и да дојдеме до вистинската дијагноза. Генерално кога зборуваме за главоболка, неколку параметри нас ни се важни. Локацијата што ја спомнавте, дали е на половина од главата, дали е целата глава, дали е во челниот предел, во тилниот предел. Карактерот, значи квалитетот на болката е битен, дали е во вид на стегање, дали е во вид на притисок во главата или е во вид на пулсирање, удирање како чекан во глава. Дали колку трае, временски не е значајно, дали е придружена со некои други дополнителни манифестации, например, дали се влошува при физичка активност или не се влошува при физичка активност, дали му света светлото на пациентот за време на главоболката или не му смета ли галама, бучава или пак не. Сите тие елементи на некој начин нас ни помагаат да дојдеме до една попрецизна дијагноза и потребно е да пациентот обрне посебно внимание додека ги има нападите на главоболка, дали има гадење, повраќање за време на главоболка, да обрне внимание на тие моменти за да можеме ние како лекари, затоа што типовите на главоболки се навистина многу, да дојдеме до највистинскиот тип, до вистинската дијагноза, кадето потоа едноставно би можеле соодветно да направиме на тераписка стратегија секако во соработка со самиот пациент. Значи, има такви пациенти и примери, односно луѓе кои што ја имаат таа среќа, да речам, ретко да се соочуваат со главоболки, веројатно кога ќе се јави од одредена причина и не креваат голема паника, ќе го поднесат тоа, па ќе кажам редок пример во нивното секојдневие. Наспроти тоа, има и такви кои што речиси секој ден мораат да имаат некакво апче, да речеме, за кои што го користат против главоболка или наоѓаат некакви начини со тоа да се справат и до некаде им станува и навика, можам да речам, знаат дека јас имам често главоболка, тоа е тоа и во секојдневието си бараат начини како да се носат. Сега каде тука ја правиме грешката во ретлија, да речам, на долги патеки, ние да се помириме со тоа, па јас имам таков проблем и тоа е тоа. Морам да се носам со моите главоболки. Значи вака, јас не би сугерирал да за секоја било каква главоболка што ќе ја почувствувате веднаш да одите да барате помош од лекар, зашто самите рековме дека многу чести се главоболките и знаеме оние банални главоболки кои еднаш ќе ви се појави, сте имале една стресна ситуација, сте биле во непреспиени, патување и после чувствувате главоболка, тогаш е во ред да земете таблета која што, значи, се дава во аптеките без рецепт, значи таблета за главоболка која што вас ќе ви помогне или значи во таква ситуација. Меѓутоа, кога главоболките ќе си добијат во една честота на појавување, на фреквенција голема ќе се појави и кога вие ќе бидете принудени тие лекови да ги земете, значи зачестено во поголем број денови во месецот, се
самите себе си се воведувате во еден ризик од појава на една парадоксална главоболка, која што ние ја викаме главоболка предизвикана од самите лекови. Генерално тука има направено една прецизна студија колку би била таа граница на тие лекови која што би ве вовела во тој ризик од појава на таа парадоксална болка за оние лекови кои што ги ние медицински ги означуваме како нестероидни антиинфламаторни лекови, како што се ибупрофен, како што се диклофена, кетонал, аналгин и други, значи кои што лесно можеме да ги купиме од аптека. Проценките сега се дека ако повеќе од 10 дена во месецот земате таков лек, веќе сте под ризик да развиете таков тип на главоболка. Од друга страна, за една друга група на лекови, кои што се опијатни аналгетици, кај нас е таков трамадолот, кој што исто така пациентите знаат да си го земаат, тука само 8 дена се доволни за да веќе развиете таа главоболка. Тогаш не помагате, лековите не ви помагаат, туку преоѓате во еден хроницитет. Главоболката трае постојано. Се смирува само делумно со лековите. Кога нема да ги земете лековите, главоболката ќе стане силна и вие станувате зависни од лековите. Тогаш пристапите тераписки се многу потешки, мораме да ве одвикнуваме, мораме да воведуваме други лекови за да ви извлечеме од таа практично процес во кој што самите сме си го комплицирале, да речем. Од тука препораката наша како лекари е да не земаме лекови зачестено за главоболка. Своја рака практично, И на своја рака, секогаш консултирајте го лекарот, консултирајте ги стручните лица кои што ќе ви дават вистински совети. Да. Тука некаде јас ќе ги поканам и нашите гледачи да се вклучат во овој разговор. Се разбира, ќе ги отвориме телефонските линии, можете да се јавите и да поставите прашање кое што е поврзано со денешната тема. Се надевам дека во рамки на овие минути предвидени за емисијата ние ќе успееме да дадеме што повеќе одговори се со цел да се намалат дилемите поврзани со оваа тема. Уште малку околу оние главоболки каде што постојат нели надворешни фактори, каде што можеме да влијаеме. Вие рековте, не секој пат директно се третира тој проблем, туку понекој пат треба да се отстранат и други, можеби навики, проблеми со здравјето што човек ги има за да може да се реши и овој. Па ајде и тука да позборуваме малку околу исхраната, телесната тежина, работната позиција, можеби нештото со кои што се занимаваме, во колкава мера знаат да влијаат? Вака, нашите совети околу промените во животниот стил за да може да влијаеме на главоболките зависат во голема мера од причината за главоболка. Значи, ние како лекари секогаш прво сакаме да идентификуваме, да ја диагностицираме точно кој тип на главоболка станува збор, за да потоа и соодветно даваме совети, насоки за промени во животниот стил. Конкретно, например, ако зборуваме за една тензиона главоболка, таа е една од примарните главоболки, тоа е главоболка која што накратко, значи би ви кажал, настанува најчесто како резултат на стрес. Значи индивидуите кои што ги имаат тие главоболки биле подолго време во некоја стресна состојба, анксиозност, може да биде придружена со депресивно расположение и во суштина се случува да таа индивидуа несвесно има едни константни контракции на мускулите во вратот и околу главата. Значи по скалпот, околу скалпот на главата. Тоа се челните мускули, темпоралните или слепочните мускули, окципиталните мускули. Тоа го правиме несвесно кога сме во стрес. Тие мускули, кои што можеби 5, 6, 7, 8 сати се во еден грч, предизвикуваат еден процес кој што се вика сензитизација внатре во централниот нервен систем, едноставно патиштата кои што се одговорни за пренос на болка стануваат премногу осетливи. И на било каква мала дразба, движење со главата, допирање, ние се чувствуваме дека не стега главата, значи едноставно како во обрач. Во таков случај советот е едноставен, значи промени во животниот стил во смисол како да се справиме со стресот, како да се справиме со анксиозноста,
таму каде што треба да се дават лекови за стрес и анксиозност, се дават од страна на стручно лице, но она што би го препорачале е да имаме еден редовен животен стил кај тие индивидуи, да спортуваат, се препорачува аеробно вежбање, пешачење, возење, велосипед, техники на релаксација, јога, длабоко дишење. Значи, се она што на некој начин би го снижило нивото на стресот кај таа индивидуа за да се спречи причината и механизмот на појавата на главоболката. Значи, генерално бираме точниот тип на главоболка и така насочуваме што конкретно треба да превзема пациентот. Морам уште малку околу еве конкретно водата и прехранбените продукти. Го слушаме тоа често дека понекој пат ако имаме послаба главоболка, можеби треба да пиеме повеќе вода во текот на денот, се со цел да се обидеме на тој начин да си помогнеме. Дали е тоа заблуда или има и во тоа вистина? Значи би рекол вистината е делумна, значи не можете главоболките кои ќе ви се јават секојаш да ги обвините дека сте дехидрирани, затоа ми се појави главоболка. Меѓутоа факт е дека нашето тело, човечкото тело е 90% од вода составено и кога ќе се наруши тој баланс, таа рамнотежа на вода, значи кога ќе го дехидрираме организмот, настануваат промени, ние ги викаме стручно промени во хомеостазата, во рамнотежата. И тие провоцираат главоболка. Ќе дојде до опаѓање на крвниот притисок. Нискиот крвен притисок знае да даде главоболка. Таа е веќе секундарна главоболка. Ќе може да се случи да настанат промени во електролитите, значи електролитни дисбаланси, тоа се составот на натриумот, на калиумот, на други иони во крвта, кои што, значи, на ниво на мозочни клетки, неуротрансмитери, тоа се делови во мозокот, и пак ќе влијат врз осетливоста на системите за болка и пациентот повторно да биде склон кон појавата на болката. Така да, сепак препораката е да се редовно рехидрираме, посебно сега во вакви летни периоди кога тоа секако е плюс за нас, нели? Сигурно, че нема никаква штета од тоа. Да. Добивам знак дека имаме и прв гледач на линија еве во рамки на денешното издание на емисијата, па задоволство ми е да ви посакам добар ден. Добар ден. Ја сакам да го прашам, да ме прашам докторот нешто. Ќе замолам само ако може малку погласно да ја слушнам нашата гледачка, за да можеме добро да слушнеме кое прашање ни го поставува. Продолжете. Кое прашање поставувам? Да, ве слушам сега. Подобро ве слушам, повелете. Слушај, јас долго време страдам од глада. Сум прајана синус операција. Операција сум прајана во странство. 72 година сум прајана операција од синусо и сега имам преку 10 години и повеќе има, очите имам прајано јаска, ама таму скоро 25 години, 26 години имав проблем со синусо и не можев да излезам на крај. Мораш да се вратам 91 година назад да промена на климата. Ама сега дали од тоа, дали од очите, дали шо, имам од време на време имам проблеми со глата, на челото, тука имам температура. Пенадол имам напиено, тамошни таблети, обдек имам земено, не ми помагаат мекта коша. Добро. Мешам многу некои таблети, имам и болки во носете, а во глата имам болки големи, да мек некош кој ќе ме фати, веќе и имела дури ме фаќа. Добро. Сакам, јас имам прајано синус, ама не е успешна операцијата, лишо и очите ми се леќе прајани. Дали во тоа едно се збира, поради глата имам проблеми, назад во тило, притисок таблети пијам. За други работи не ми помага, ништо тако се доктора ми дава, ама јас имам, осетвам на некои, на срцето осетвам некои таблети, ме глушат.
Затоа Ве разбравме. Така. Ве разбравме, ви благодарам за тоа што го следите разговорот и што поставивте прашање, ќе се обидеме да дадеме мислење или одговор, само пред тоа да го слушнеме и следниот гледач, па ќе одговориме и на двајцата. Добар ден. Добро. Ако немаме во моментов гледач, ќе ве потсетам уште еднаш остануваат отворени нашите телефонски линии, па ќе можете во текот на разговорот и понатаму да се вклучите. Ние ќе дадеме прво одговор на нашата гледачка. Така, значи предпоставам се работи за повозрастна Да. гледачка. Да, она ги спомна синусите и тие се една од причините за тие така наречени секундарни главоболки. Воспалението на параназалните шуплини, значи тоа се синусите, фронталните, максиларните синуси и позади етмоидалниот и свеноидалниот синус, тие можат, значи, да предизвикат болка, затоа што таму имаме ние рецептори за болка, тие се викаат ноцицептори, и доколку имаме воспаление, тоа може да биде причина за болката. Значи сега господјата рече дека тие се оперирани, дека се третирани. Предпоставувам прегледи се направени од страна на специјалист по уво, нос и грло. И тука треба прво да се исклучи дали тој синузитис е се уште активен, да нема некаква циста, да има некакви полипи, мукоцели внатре кои што би биле причина за таа главоболка, и доколку е се во ред, главоболката која што се јавува после 50-та година бара испитување. Значи не да си земате лек сам од себе, него бара дополнителна инвестигација. Зборувам за главоболка која што прв пат ќе се појави после 50-та година, затоа што тука најчесто имаме некоја причина за таа главоболка. Спомна, мислам дека има промени во крвниот притисок. Тие може да бидат причина. И тука треба исто, значи, да се види дали имаме варијации, дневни варијации, дали тој крвен притисок е стабилен, дали е добро регулиран, но секако и други фактори. Предлагам да биде прегледана, меѓу другото и од невролог, кој што евентуално значи, би исклучил постоење на некакви други придружни невролошки симптоми, манифестации, и доколку е потребно да се нарачат некои дополнителни испитувања вака, значи тоа е мојот совет за пациентката во конкретен случај. Да, мигрената како таква е исто голема тема. Морам само уште едно прашање пред да навлеземе малку подетално. Се случи тој пред нели да влеземе тука во студиото официјално. Има и луѓе кои што навистина се педантни кога е во прашање како го водат нивниот живот, кога е во прашање исхраната, спортот, организирањето на времето и така натаму, но и тие знаат да имаат проблеми со главоболка, па да речат јас сум дисциплиниран, меѓутоа проблемите се тука. Да не ја забораваме промената на времето, морам и за тоа да ве прашам, затоа што голем дел од нас се жалиме на тој дел. Да, тоа е исто така еден од надворешните фактори кој што влијае врз појава на одредени типови на главоболки. Може да биде тригер фактор, односно момент кој што ќе ја провоцира главоболката кај вас. Мигрената е, например, една од тие примарни главоболки кои што знае нападите на мигрена да се случуваат точно, значи кога ќе се случуваат промени во времето. Да кажеме нагли промени од поладно во премногу топло време или обратно од премногу топло во студено време, нема правила, или пак премногу висока влажност на воздухот. Обично кога станува топло, а облачно, кога се спреме да времето да заврне, тогаш влажноста нагло се зголемува, и тие се временски промени кои што дефинитивно се потврдени од искуствата на самите пациенти дека тригерираат, поттикнуваат мигрена, мигренозни напади. Нашите совети се кога ги имаме такви ситуации да тие индивидуи не бидат изложени надвор на надворешните услови, да бидат во климатизирани простори, да поминуваат доколку е тоа возможно, се разбира. За да си помогнат во моментот. Да не им се провоцира нападот. Ја споменуваме мигрената, па еве да објасниме пошто тоа генерално се разликува од останатите типови на болки, зошто луѓето кои што имаат мигрена знаеме дека
веројатно имаат малку поотежното секојдневие во споредба со нас, останалите кои ја немаат. Да, значи од главоболките најчестата главоболка е тензионата главоболка. Меѓутоа, најчестата главоболка што ние во нашите докторски канцеларии ги среќаваме мигрената. Да. Зошто е така прашање? Одговорот е многу едноставен. Мигрената е главоболка која што прави попреченост. Или англосаксонските автори знаат да кажат disability, значи едноставно пациентот кој што има мигренозни главоболки не е во состојба да си ги врши секојдневните активности. Не може да дојде на работа, не може да дојде на училиште, не може да дојде на рекреација, да седи на кафе со пријателите кога има мигренозна главоболка. Тој мора да седи во својот дом, најчесто во затемната просторија, изолиран од бучава и трае долго. Значи трае од прилика 4 минимум 4 часа до 72 часа и сега може да се замислите каков хендикеп е за една индивидуа која што толку долго време би требало да си го жртвува своето време и да ги трпи тие болки, кои што, значи, една од дефинициите, една од критериумите за да ја диагностицираме главоболката е да биде силна или умерено силна. Значи, кога ќе го прашаме пациентот колку ви е силна главоболката, тој никогаш нема да каже лесна подносливата, секогаш ќе каже на скалата од 1 до 10 кажува 6, 7, 8 или 9. Така да, затоа е најчесто пациенти кои што доаѓаат со главоболки кај нас да се пожалат се претежно со мигрена. Меѓу нив би спомнал дека доминираат жените. Затоа што таа се појавува од прилика 2 до 3 пати почесто кај жените отколку кај мажите. Нејзиното појавување уште во раната возраст, нападите. Со тоа што, да кажам, кај машките, припадниците на машкиот пол, првите мигренозни напади статистички се појавуваат порано, некаде уште во првата деценија. Интересно, уште во детска возраст, ќе кажат 10 години, 9, па дури на 5 години. Меѓутоа, кога ќе дојдат веќе почетокот на менструалните циклуси, пубертетот, значи 14 години и натака, тогаш почнуваат да предничат припадничките на женскиот пол, што веднаш дава една корелација дека мигрената е доста поврзана со хормоните, со менструалниот циклус и хормонските промени кои што се случуваат во женскиот организам за време на менструалните циклуси. Да. Ќе продолжиме особено со симптомите, меѓутоа ќе дадеме предност на гледачот кој што веќе подолго не чека на линија. Добар ден. Дали се слушаме со гледачот? Да, ја ве слушам. Да. Ќе ве замолам само малку погласно да зборувате за да можам да ве разберам и повелете со прашањето. Нема проблем. Поздрав до вас и до докторов. Благодарам. Благодарам. Имам 65 години. Имам проблеми со спондилоза и проблемот не го чувствувам на друг начин него вкочането во вратот према тилот на главата дојдел и ми се префрла, ми се пренесува као главоболка. Така. Пробав со некои гелови, масажи, вежби, што ти ја знам, меѓутоа никако да го решам проблемот. Користам беналгин, аналгин користев, па сменив беналгин, некогаш помага, некогаш не помага и не знам чаре како да најдам, па ја заслушав емисијата и баш ме интересира дали ќе има некоја чаре за мојот проблем. Ви благодарам многу. Поздрав, уште една се него. Ви благодарам и јас ви посакувам се најдобро и еве ќе слушнеме што докторот мисли за. Значи, по тоа што можев да го слушнам описот на гледачот, значи се работи најверојатно за една така наречена цервикогена главоболка. Цервикогената главоболка е резултат на спондилозни промени во вратниот рвет. Значи, тие мора прво да ги докажеме дека постојат. Мора да се направи рентгенска снимка или евентуално, значи, друго испитување, магнетна резонанца на вратот и така натаму.
каде што ќе докажеме дека имаме дегенеративни промени во зглобовите на пршлените во вратниот рбет и тие дегенеративни промени предизвикуваат локална болка на тоа место. Најчесто биваат притиснати, компримирани нерви. Тоа се корењата на така наречени спинални нерви, кои што потоа продолжуваат кон рацете, кон другите делови на телото. И тие компресии предизвикуваат локална болка, која што некогаш знае да се шири долж раката или долж ногата, ако е во долниот дел на рбетот, но како еден заштитен механизам се појавува грч на мускулите. Тој има заштитна улога. Едноставно, сега тука нешто не е во ред, притиснат е нервот, тој не треба да биде притиснат, мускулите се стегаат за да го фиксираат вратот, да не биде слободен, затоа што на тој начин ќе се намали притисокот врз нервите, меѓутоа грчот на мускулите прави болка. Значи тој кој ќе трае некое време ќе почне да боли и како што кажа слушателот, гледачот, значи таа болка се рефлектира кон главата. Таа е рефлектирана главоболка. Значи не е проблемот во главата, главоболката не е проблем, проблемот е вратот. Постојат критериуми за да бидеме сигурни дека се работи за цервикогена. Тоа е дека секогаш има прво болка во вратот, а потоа главоболка, а не обратно. Значи, ако е прво главоболка, а потоа ќе каже дека ме боли вратот, тогаш може би е нешто тогаш може да е нешто друго. Значи, секогаш мора по тој редослед. И другата карактеристика е секогаш да биде поизразена на едната страна. Дали ќе биде лево или ќе биде десно не е битно, меѓутоа да биде поизразена. Ако веќе ти си исполнети сите тие услови, тогаш да, се работи за цервикогена главоболка. И сега третманот е, значи, не постои идеален третман. Постои првите чекори, секогаш почнуваме од она што е најмалку инвазивно и најмалку опасно за здравието. Значи, секогаш проучуваме физикална терапија, каде што со соодветни физикални третмани ќе се предизвикува локално обезболување. Многу се значени вежбите што ќе ви ги кажат таму физиотерапевтите, кои што имаат за цел да ја зголемат подвижноста на вратот во различни насоки, да ги активираат мускулите, да се зајакнат, за да, а во исто време да се олабават. И на тој начин да го прекинеме тој синџир на настани кој што води до главоболка. И конечно да помогнеме со терапијата. Спомна гледачот дека зима некои лекови. Кон нив може да се придодадат и лекови за опуштување на вратната мускулатура. Јас не би зборувал за лекови конкретно, значи не би именувал лекови, затоа што сепак тие треба да бидат препорачани од лекар. Соодветно за него директно. Да бидат виден, да видиме да нема некои контраиндикации кај таа индивидуа за да се дават тие лекови. Постојат, кај нас за жал се уште не, значи постојат посебни методи во странство за таквите цервикогени главоболки, каде што се стимулираат одредени нерви со специјални апарати за да тие олабават болките во тоа место. Хируршки интервенции, како покрајни мерки и блокади. Значи тоа се со локално аплицирање на лекови кои што имаат во себе анестетик, можеби ќе имаат и друга компонента, кортикостероиди, кои што се аплицираат покрај самите вратни пршлени и го олабавуваат мускулот и така пациентот има подобар квалитет на живење. Добро, ви благодарам сепак за овој одговор што го дадовте за нашиот гледач. Ние се разбира имаме уште прашања, а и одговори за да ја заокружиме на некој начин денешната тема, но тука некаде ќе направиме кратка пауза да ги погледнеме рекламите, а потоа продолжуваме, се разбира, телефонските линии до крај ќе бидат отворени, па ги очекуваме и вашите јавувања. Се враќаме за кратко во студиото.
Нашата денешна тема се главоболките и мигрената. Целта е да дадеме малку повеќе совети и стручно мислење дали и како пред се можеме да ги спречиме овие болки кои што во секој случај ни го отежнуваат секојдневието тогаш кога ќе дојдат и кога ќе настапат и кое е решението всушност ако особено ако често имаме проблем со главоболки. Стигнавме некаде до делот со мигрената која што како таква знае да биде сериозно тешка, ајде така да се изразам, за човек да ја поднесе, па следствено на тоа ќе го поставам прашањето постои ли начин луѓето кои што се справуваат со мигрена, кои што ги имаат сите оние тешки пропратни симптоми, болки, отежното функционирање, можат барем да ги намалат, ако не сосема да ги отстранат. Секако, значи целта е да се направи соодветна стратегија за терапија. Денеска тенденцијата е да имаме еден индивидуален пристап кон секој пациент поединечно, значи не се работи за мигрена, туку се работи за пациент со мигрена. И поради таа причина нас не е многу значајно да знаеме многу работи за пациентот, за неговите мигренозни напади, колку траат, кога се јавуваат, во кои услови, кои се тие тригер моменти што ги поттикнуваат, какви се нападите, дали се со аура или без аура, дали има повраќање и гадење или нема, колку често се случуваат во текот на месецот и така натаму. И совет еве до сите пациенти со мигрена кои што би отишле кај својот лекар или кај невролог, да водат еден дневник. Значи, ќе ги запишуваат сите тие податоци. За среќа денеска, значи, живееме во ерата на смарт телефоните, каде што имате и такви апликации кои што се бесплатни, може да се ги даунлодирате и кои што многу фино тие дел од нив се креирани од невролози, кои што значи можете многу лесно секојдневно да си водите евиденција, многу работи се внесени внатре, начинот на спиење, дали сте преспале или сте спиеле премногу малце, што сте јаделе, што сте пиеле. Така, на тој начин, кога ќе се добијат тие податоци, се идентификуваат сите тригер фактори, но и ние како лекари дознаваме колку тешка е вашата мигрена, какви пропратни симптоми. И така одлучуваме каква терапија ќе ви дадем. Терапијата на мигрената, сега од медицинскиот аспект, ја делиме на две категории. Едната се вика абортивна терапија. Самото име кажува, целта е да го прекинеме нападот кој што во моментот се појавил. Да. Другата е превентивна терапија, тоа е терапија која што се дава со цел да ги разречиме нападите, односно ако имате премногу чести напади или ако нападите се премногу тешки, како на пример со обилни повраќања кои што на крај завршувате во болница, значи да доаѓате таму да примате инфузии во никое време, значи во тој случај се одлучуваме да даваме превентивна терапија или мигрени со аури, посебно оние хемиплегични кои што за среќа се ретки, меѓутоа можат таа интересна, таа може и по 12 сати да биде парализиран пациентот, пола рака, пола нога, значи да мислам едната рака и нога, едната половина телото да му бидат парализирани. Ретки, меѓутоа постојат како такви. И во тој случај се одлучуваме повеќе за превентивна терапија, за да му ги спречиме тие напади. Во категоријата на абортивната терапија, како прва линија се така наречените триптани. Значи, кај нас ги има тие лекови, за жал, од палетата на триптаните имаме само два. Тоа се золмитриптанот и суматриптанот, иако постојат уште многу повеќе, елетриптан, наратриптан, фроватриптан, значи подолга листа која што не е достапна кај нас, да, во Македонија, а пожелно би било затоа што едни индивидуи добро реагираат на золмитриптан, други ќе добро реагираат на фроватриптан. И ние имаме повеќе можност да тестираме и да пробуваме. Друг совет е, кога веќе ќе ги дадеме триптаните, да тие пациенти не чекаат главоболката да им се развие. Знаеме ние некогаш, ај сега ќе почекам, ќе видам, уште некое време, па ќе ми помне. Може би нема да биде страшно. Кај мигрената не. Таа почнува да се развива и кога ќе помене тој период,
почетен, триптаните веќе немаат ефект. Тука веќе втората линија, тоа се нестероидните антиинфламаторни лекови, кои што исто така може да бидат од помош кај пациенти кои што имаат полесни типови на главоболки, па да не им ги даваме триптаните, но и тука пак ќе кажам да не се претерува, да не се оди повеќе од 10 дена во месецот, за да не се развијат тие хронични главоболки поради прекумерна употреба на лекови. Превентивната терапија, она која што реков има за цел да ги спречи нападите, да ги разредчи. Тука и ние сме секогаш чекаме да видиме што можеме да направиме без таа превентивна терапија. Значи, сите совети за храна, за вежбање, за начин на живот, се ќе пробаме прво, а потоа ќе решиме да ја даваме превентивната, затоа што таа е терапија која што ќе ја пиете долго, ќе ја пиете секој ден и која што си има и своји несакани ефекти. Ја бираме да биде најпогодена према пациентот, значи да не прави некои несакани ефекти конкретно за тој пациент. Генерално три категории на лекови се одобрени од Американската агенција за храна и лекови, кои што и ние ја земаме како референтна институција во светот, секаде е прифатена. Тоа се категоријата на бета-блокаторите, значи пропранолол, метопролол. Другата категорија се категоријата на антиепилептични лекови. Тука топираматот и валпроатот. Меѓутоа, off-label, тоа е назив кој што ние го користиме лекарите, надвор од она што е официјално, има уште многу лекови кои што експертските мислења и искуствата на лекарите покажале дека им помагаат. Антидепресиви, да не ги набројувам, значи ние тоа го гледаме целата состојба на пациентот. Ако еден пациент има мигрена и има покачен крвен притисок, јас би избрал лек кој што во исто време ќе му го снижи крвниот притисок, но и ќе му ја спречи мигрената. Вие кажавте и во текот на разговорот дека секој е посебен и пример за себе и секој организам е различен, така што и пристапот е таков. Во оваа прилика времето ни дозволува толку и јас сум сепак многу благодарна за сите стручни мислења и одговори кои што ги дадовте денес. Се надевам дека ќе имаме и други прилики во иднина и теми за кои што ќе можеме соодветни убави совети да им дадеме на гледачите. Ви благодарам и јас, мене беше баш пријатно овде, значи имавме добри разговори, добри комуникации, се надевам гледачите што се вклучија ќе бидат задоволни од одговорите што ги дадов и се гледаме во нека друга прилика. До нека следна прилика, уште еднаш ви благодарам. Беше тоа доктор Ванчо Георгиев, специјалист по неврологија и дел од тимот на Ачи Бадем Систина. Рековме, се надевам дека ви значеа сите оние нешто за кои што имавме прилика да поразговараме во рамки на денешното издање на Добар ден. Вие бидете и понатака заедно со програмата на Алфа и имајте убаво попладне. Довидување.